30 уметнички дела создадени на Меѓународната струмичка ликовна колонија во периодот од 1963 до 2000 година, врз кои со поддршка на Општина Струмица извршена конзервација и реставрација од страна на Александар Филев, се на показ пред струмичката јавност. Отворена е изложба на дела од Меѓународната струмичка ликовна колонија во Градската галерија. Со отварањето на оваа изложба почнуваат активностите за одбележување на патронот на Струмица, светите 15 тивериополски свештеномаченици. По повод заштитниците на градот, светите 15 тивериополски свештеномаченици, вечерва се отвара изложбата на слики од збирката на богатата струмичка ликовна колонија. Овој проект е заеднички на Центарот за култура Антон Панов Струмица, Министерството за култура и Општина Струмица. Се надевам дека ќе се работи во континуитет со цел на зачувување на старите слики од струмичката ликовна колонија. Повеќе од задоволство е да се биде дел од овој вечерашен културен настан од областа на ликовната уметност, кој се случува во овој преубав амбиент на Градската уметничка галерија во нашиот град. Да се присуствува на отварање изложба на ликовни дела секогаш претставува нешто што е исклучително убаво, нешто што е возвишено. Нешто што ја исполнува човековата душа, која е жедна и гладна за нови уметнички доживувања. Одбележувањето на патронот продолжува и вечерва со концерт на распеани струмичани, додека утре вечер е претставата Патот околу светот. Централното одбележување ќе биде во недела, кога во храмот Светите 15 во Струмица ќе се одржи литургија, додека во 13 часот Советот на Општина Струмица ќе одржи свечена седница, на која ќе бидат доделени и годишните награди на лица и институции кои што ја формирале Општина Струмица.